15! Да ви кажем право, има впечаток дека овие дечки од Аден телевизија имаат некоја намера така да ме провоцираат, односно ми работат зад грб, нели, и сакаат да испровоцираат да кажам нешто во врска со промената на името, на како што колегата мој пред некоја време се зезна. Меѓутоа јас решив, еве, вие да поставувате прашања, а јас едноставно ќе си молчам. Па знаете, моите ставови околу знамето се јасни, меѓутоа се успостави дека сум имал работа со несериозни луѓе и другиот ден го сменија, нели? Затоа ја решив да се консултирам во врска со името, со балдазата, со шурунајката, со зетот исто, ги собрав сите до шесто колено, а да ви кажам право, направив мојавети со татко ми и он ми рече: синко, седи си по страна, ти си карактерен, имаш своје ја, као мене, као ја на времето. И поради тоа, проблемот со името решив да му го оставам на кумот, на кумашинката, нека видат они. Нека патат, бе. Не зборам ништо, нека патат малку. Де запалти ламбите, ако сакте? Е, фала ногу. Е, сеја, вака. Уврска со воа што се лафе сеја ногу у последно време, за името, убаво рече Стефче што преѓа, ако го чуте, дека без разлика дали е мала или е голема свадбата, а дете си се дети. И мислам дека треба се почитуват. Така да, не е ништо страшно, треба да му се објасна на народот наш дека ни у ствари не го менуваме името, туку едноставно ајдете, кај нас невеста ка се маже да го земе през името на мажот, нели? Така да тука нема ништо страшно, да се разбери. Ја, да ви кажам, немам ништо против овој проблем, нели, разбира се, али барам да ми се објасни за каква држава и за какво име станува збор. Капетајц!